Британскиот амбасадор Чарлс Гарет и министерот за Европа и Америка Алан Данкан по план демо беа на средба во штабот на ВМРО-ДПМНЕ. По средбата која траеше еден час, двајцата дипломати не сакаа да дадат изјава ниту да коментираат нешто за состанокот, со образложение дека ќе задоцнат на следниот состанок во СДСМ. За сега нема информации со кого од партијата на Никола Груевски се сретнале дипломатите, ниту пак што се разговарало на средбата. Синодот на МПЦ Охридска архиепископија преку соопштение изрази загриженост за актуелната ситуација во која се наоѓа македонското општество и повика на, како што се наведува, меѓусебно почитување, проштевање, помирување и одговорност. Црквата апелира до политичките лидери да ја зачуваат уставната позиција на македонскиот јазик на територијата на земјата согласно уставот, како и унитарниот карактер на државата. Под мотото „Освета за Тео“, околу 1000 луѓе излегоа повторно на протест во Париз против полициската бруталност, расизмот во француската полиција, но тие исто така бараат и социјална правда за младите Французи со муслиманско потекло, кои се често дискриминирани. На протестите денеска беа уапсени на 20 лица, а 16 гимназии беа блокирани од демонстрантите.